Лазаров ќути. Подобро му е на Лазаров да си ќути. Ви кажувам озбилно дека му е подобро да си ќути, поради тоа што ако отворам уста, а верувајте ми дека мене ми е до овде, искрено ми е и преку овде, од разноразни медиокритети како што е он, и така да подобро е да си ќути, бидејќи, овај, секако дека нема да му останам должен, али аргументирано со аргументи, факти, точно, се прецизно, таксативно, хронолошки, ова он не го разбира, да се разбереме, бидејќи ако отворам уста, антиципирам дека ќе дојде до, ќе мора да се отсели човекот, ќе го снема. Он ќе мора да фати џенем, ќе мора да се отсели од државата, антиципирам и уште неколку други работи, а бидејќи дотичниот не знае што е антиципација и антиципирање, мислам дека треба да му го објасните што е тоа што антиципираше Боки во видеото за тебе и тука да ја заокружиме темата. Единствен си, поблиску кругови. А, да, знам, ти кој рекол, знам точно дека он јаде гомна цело време, да се разбереме, па затоа и му одговори. Поради тоа што покварено, бре, безобразно сум го измислил, непрестанно е да збори. Непрестанно е, значи, и да има, и да е се највистина, тоа што било измеѓу мене и него, он требаше да си молчи, да биде паметен, да биде од почит, бидејќи сум го измислил. А одозгора на тоа што, ајде, да не претерам, али 80% од тоа не е точно.